Ракот на дојката најголем душман на жените од истокот. Во источнопланскиот регион најпогодени се жените на возраст од над 45 години, со стапка на заболени од 27,7 на 100.000 жители, но возрасната граница се спушта. Најмладата пациентка со рак на дојка во Македонија има само 17 години, во Малешевијата 22. Кај мене најмладата пациентка е 22 години, студентка од Берово. Имам пет испод 30 години со карцином на дојка. Значи, препорачувам прегледи, барем ехо на дојка, од 18 години обавезно да прават девојчиња, затоа што имаме патологија и кај нив. 45-годишната Бахара од село Црник пред 6 години е оперирана од канцер на дојка. Редовно си одам на контроли. Четири терапии примав и сега се осеќам арно, мислам. И посакувам на сите жени да одат редовно на контроли, пошто многу ми е битно тоа на време кога ќе одиш. И покрај сериозноста и порастот на ова заболување на истоков, источно од Штип има мамографи само во Пехчево и Берово, каде работи еден рентгенолог, па актуелниот скрининг за рана дијагностика на канцер на дојка кај жени над 50 години. Во регионот има голем одзив и неделно се прегледуваат и до 40 пациентки. Можам да кажам дека сите што се поканети, телефонски ги каниме и сите се дојдени. Значи, комплетно цел список е веќе реализиран, предвиден за овие две недели. Инаку годишно има 700 нови пациенти со рак на дојка во Македонија, а според последните податоци за една година од рак на дојка починале 170 жени во источнопланскиот регион. Стапката на пораст на морталитетот е 2% годишно. Најголема стапка на смртност е регистрирана во 2010 година со смрт на 191 жена. Но денеска состојбата дополнително е искомплицирана со дефектот на мамографот во Центарот за дојка во Штип, кој не работи повеќе од една година.